Добар ден, почитувани. Ова е почетокот на магазинот за родителство. 0 плюс месеци на телевизија Телма. Денеска ќе зборуваме за најчестите промени кај новороденчето што може да ги исплашат родителите. Без разлика дали сме прочитале куп литература за грижа на бебиња или пак сме си изнаслушали искуство од прва рака, сепак некои работи во родителството може да ни изненадат. Некои од нив ќе не зачудат и ќе ни исполнат со топлина, но други сериозно ќе ни исплашат и испаничат. За најчестите промени кај новороденчето, обично кои што не се поврзани со никаква болест. Денеска ќе зборуваме со професор доктор Елизабета Зисовска, педиатар во пензија. Ќе погледнеме блок реклами, а веднаш потоа започува денешната емисија. За најчестите промени кај новороденчето, што може да создадат големи грижи кај родителите, денеска зборуваме со професор доктор Елизабета Зисовска, педиатар. Професорке, добар ден и добре дојдовте во студиото на Телма. Добар ден, добро ве најдов и благодарам за поканата. Секогаш е убаво да се присуствува на вакви емисии, да се учествува, затоа што проблемите се исти, но децата се нови, родителите се нови. И стравовите се. И стравовите. Тука се секогаш присутни се исти. Ќе започнеме со спиењето кај новороденчето. Колку време треба да спие? Колку часа? Колку често треба да се буди? Новородените се уште нема денонојќен ритам. Зошто нема денонојќен ритам пред се? Затоа што додека се во матката, кај мајката, кај ни фие ноќ цело време, затоа што немаат дневно светло, немаат ноќ, и тие немаат свој биоритам. Биоритмот го формираат после раѓањето и затоа тука е советот за родителите, тоа не оди преку ноќ, како што и ништо не оди преку ноќ, за се треба време и треба многу трпение. Трпението е најголемиот проблем, може би во првите месеци, затоа што децата треба да се навикнат дека ноќе, кога е темно, се спие, а дење се игра, се зборува, се јади. Тоа треба да го направат родителите и да очекуваат постепен преод и формирање на денонојчниот ритам. А како тоа се прави? И ако изгледа едноставно, кога сме родители, се ни е тешко и страшно и сакаме брзо да одат тие промени. Преку ден има и активности, и музика, и се, а навечер детето да спие во затемнета просторија, со пригушена ламбичка, колку да можат да се ориентираат родителите. И тоа светло не е за детето, туку е за родителите. Оти, јас ги разбирам сите, кога ќе кажат, па како во црна темница да спиеме, е страшно, треба да го видиме. Оти се плашат, па дали диши, па дали плачи, дали му треба нешто. Значи да спие навечер, да си има една дневна рутина, да нема многу играње. Предлегнување, затоа што тогаш детето се разбудува, се возбудува и не сака да спие. Тоа важи за поголемите деца, не само за новороденчињата. Како доближува времето до спиење, треба да се посмирува во раце, тивка музика. Денешното време барем е многу полесно за сите овие едноставни методи. Има толку музики за смирување, онаа музика што ја вика без текст, не песна, него тивка музика која што баш успива. И дури побрзо ги успива родителите секако бидејќи се уморни отколку новороденчето, тоа постепено да се смирува и да оди кон релаксација на организмот, тоа и мускулна релаксација и полека да навлезат во сон. Меѓутоа не можат да чекаат дека одма ќе си спие 8 часа или 10 часа. Иако децата новородените, значи зборуваме сега за првите 2-3 недели, оти новороденче е првите 28 дена, еве да кажеме првиот месец. Потоа е веќе доенче. Тоа оди постепено. Меѓутоа, првите недели децата од 24 часа спијат 20 часа. Но тоа не е континуиран сон. Спие 20 на минути, половина час, па после е будно, па плачи. И не секој плач значи дека треба да цица. Затоа што ако влезат во тој круг, детето плачи, стави го да цица. Малку ќе се смири, ќе заспие, се буди, пак плачи. Не плачат секогаш за цицање. Плачат и за играње, плачат за внимание, плачат за одвлекување на вниманието. И тој прв месец е учење. Се учи детето на ритамот на родителите, се учат родителите на родителството. Родителството е период кој што бара многу трпение, многу внимание, да се следи секој знак на новороденчето и да се реагира на тој знак. Полека ќе воспостават еден заеднички биоритам кој ќе им одговара и на едното, и на детето и на родителите. Тој заеднички биоритам не е нити само неговиот, нити на родителите. Кога може да очекуваат родителите дека ќе се воспостави тој заеднички биоритам? До крај на третиот месец, овие први три месеци што во литературата се познати како нормални појави, големи проблеми. Затоа што тоа е големи проблеми им прави на родителите, се нормални
појави и за новороденчето и за доенчето. И знам дека тоа им е секогаш најстрашно, зошто не спие. Ние сме имале случај кога се јавува во 3, во 4, плачи 40 минути, 45, тоа е вечност. И 5 минути е вечност кога едно новороденче плачи, а не ако плачи подолго време. И дури имало случај да тргнат да го носат на клиника па да се јават, и просто се најдуваат како излажани и тие, ама навистина плачеше, го вставивме во кола заспа. Точно, децата бараат чести промени. Од една средина во друга. Некогаш и носењето во друга соба може да ги смири. Нема правило, нема лек, нема совет кој одговара на сите деца. Тука се учат едни родителите на детето и детето на родителите. И ако ова го запамтат, ќе сватат дека всушност тоа е учење, взаемно учење. И дека треба да се издржат овие три месеца. Треба да се издржи, за после да има што да се раскажува и на децата и на внуците, како било на учењето за спиење. И тоа е различно. А што, професорке, доколку бибето, доколку новороденчето не се буди за цицање? Ако новороденчето не се здраво, новороденче кој не се буди за цицање до 3 сати, треба да се остави, да помини тие 3 сати, значи не е гладно. Значи гладно може да се чека до 3 часа. А после тоа внимателно да се разбуди, да се расоблечи и да се стави да цица. Затоа што толку трае, 2 до 3 часа трае варењето на мајчиното млеко, а најмалку 3 часа трае варењето на вештачкото млеко. И тука веќе правиме разлика, затоа што децата со мајчино млеко можат да цицаат и 10 пати во тек на тие 3 часа и тоа е нормално. Тоа значи цица плитко и по мали количини на млеко. Додека пак на вештачко млеко не треба да се дозволува да пие млеко на секој 20 на минути или сат време, затоа што млекото не се вари. И во желудникот ќе се натрупаат слоеви. Сварено млеко, недоварено млеко, свежо млеко, сето тоа доведува до многу почести епизоди на повраќање. Веќе повраќањето е другата работа која што многу ги плаши. Ние издвоивме некои работи кои што ќе ги коментираме во денешната емисија. Значи, еве да видиме за кои нормални појави, како што рековте, што создават големи проблеми кај родителите, ќе дискутираме. Експлозивни столици, односно често полнење на пелените, блюцкање или повраќање, ќе објасните кога што е во прашање, необична форма на главата, перутање на главчето, акни по кожата на лицето, жлезено ткиво на градичките, од кое понекогаш тече млеко, страбизам. Еве, ќе започнеме веднаш со експлозивните столици. Особено ние бебиња кои што цицаат, кои што се на мајчино млеко, знаат многу често да ги полнат пелените. Епа сега, што е пречесто, што е нормално, како треба да изгледа содржината во пелената? Да. Од 1 до 10 столици дневно, кај дете кој е на мајчино млеко, на доење е нормално. Значи, гледате колка фраз помима. Од 1 до 10. Децата кои што почесто какаат, тоа е и те имат назначен, тој се вика гастроколичен рефлекс. Што значи тоа? Ќе го прочитат родителите, на форумите има се и се, што јас ги следам не од друго, колку да видам до каде оди нивото на здравственото просветување и какви совети си делат. И некогаш навистина се зачудувам колку и погрешни информации си даваат мајките едни на други. Некогаш и сете од помош. Зошто го спомнав од 1 до 10? Затоа што оние деца кои што имаат поназначен гастроколичен рефлекс, ќе го сретнат можеби така ако читаат и некои постручни написи, тоа значи што млезат неколку голтки млеко во желудникот, по рефлексен пат се надразнува дебелото црево и детето исфрла столица. Тоа е за родителите чудно и страшно, но тоа не е пролив. Тоа е баш така класично рефлекс, штом почне да цица, да кака. Позитивната работа во ова е што тој гастроколичен рефлекс останува во некоја форма и во подоцнежниот период од детството и подоцна, но тие деца никогаш не се дебела затоа што и повеќе да јадат, ради тој рефлекс многу почесто се празнат и не надават во тежина. Тоа е пострашно овај период затоа што може да се помеша со пролив. Но ако е врзано вака, после неколку голтки цицање да ги наполни пелените, тогаш не е страшно. Дури ако експлозивно, тоа се случи? Јако експлозивно, затоа што варењето на мајчиното млеко е многу физиолошки, брзо оди варењето и брзо е формирање на столицата. А експлозивно е затоа што честото какање не дозволува да се створи тврда столица. Експлозивно е затоа што таа е течна столица, потечна. Се додека е на мајчино млеко, нема други знаци на болест. Ова празнење на цревата треба да се земи како нормално и да се мисли во иднина дека сепак е позитивно затоа што ќе има детето добро варење и на другата храна и ќе има во принцип помала шанса да биде дебело дете кое што има тврда столица па после да се справуваат со обстипација што е сериозен проблем во детството, а особено дебелината.
И тоа е сериозен проблем на денешницата. Веќе во Македонија многу малку има подхранети деца, но има многу дебели деца. Била тоа во рамки на епидемија. На епидемија. Само сакам да ве прашам дали во однос на уште едно прашање во однос на експлозивните столици, доколку тоа се случи кај бебе што пие адаптирано млеко, дали е проблем? Тоа е поголем проблем и тоа ќе го спомнам кај делот кога се ова алергија на протеини од кравјо млеко. Аха. Тогаш ќе го спомнам, оти можда е прв знак на нетолеранција на протеини од кравјо млеко. Сега вака како што сте ги набројале, ајде да одиме редоследно. Да одиме за ова блюцкање што е напишано, тоа е слевање на млеко. Желудникот има многу мал капацитет првото време. Например, првиот ден капацитетот е колку една цреша, големината на желудникот е колку една цреша. Значи, ако ова го знаат мајките, нема секогаш да им стои една мисла во подсвеста дека детето не цицало добро. Мајките секогаш мислат дека детето треба да испие литар млеко на секое цицање. Значи, за да се наполни тој волумен од колку една цреша, тој е некој 3 до 5 милилитри. Mm-hmm. Значи, со неколку голтки детето веќе го наполнило желудникот. И ако истица повеќе има деца лаком, има деца крупни, тогаш тој вишок на млеко излегува лесно преку хранопроводникот и преку устата, но тоа е карактеристично затоа што се јавува после подој, затоа што има многу лабава мускулатура на спојот меѓу хранопроводникот и желудникот и многу брзо тој мускул, кој инако е мускул затворач, многу брзо се подотвора и дозволува да излези тоа млеко преку устата. Значи, секогаш е врзано многу брзо после хранењето, се јавува најчесто во првите 3 месеци. Ако првите 6 месеци немало, а после се јави, веќе е патологија. Да. Ако има најмалку два пати, според работната група на педиатри, која што од Рим ја донесло и таја функционална диагноза на регургитација, односно блюцкање, враќање на млеко, вели дека треба да има детето, треба да бидат исполнети сите критериуми, да има најмалку два пати дневно, таква регургитација, слевање на млеко, да трае најмалку 3 недели во континуитет и да е во првите 3 месеци. Доколку сите овие 3 критериуми се исполнети, тогаш можеме да кажеме за една функционална регургитација и не треба родителите да се секираат затоа што тоа со време поминува. А зошто поминува? Затоа што како и другата мускулатура и мускулатурата на овој затворач веќе зајакнува, добро го држи млекото, а и детето има подобра контрола колку јади. Така да блюцкањето само за себе, односно регургитација, слевање на млеко, е една физиолошка функционална промена или проблемче, да го кажеме, кој се повлекува само по себе. Некогаш помага ако е на вештачко млеко. Оти со вештачкото детето понема контрола колку исцицува, дури и почесто е ова регургитација. Меѓутоа, некогаш се препорачува, ако веќе е само на вештачко млеко, да се дае згуснато млеко. Денеска на пазарот има и многу такви млека. Оти тоа згуснато млеко, потешко му е да излезе низ тоа тесно мускулче затворач, кој како капаче над желудникот. Иноко, при блюцкање само истекува се страната? Тоа е млеко несварено, нема киселини, нема желудечен сок и само се слева. Но бебињата миризат на кисело, професорке. Да, тоа е минимална некоја содржина од желудник. Меѓутоа, не е сварено тоа млеко. Значи, не ни стасало да се вари од ензимите на желудникот. Меѓутоа, како се разликува од повраќањето? Тоа ми беше следното прашање. Како изгледа повраќањето? Класично добива нагон, прави напор и со учествува во повраќањето како акт и стомачната мускулатура. Додека при регургитацијата, при слевањето на млеко нема учество на ништо друго, само млекото излегува преку уста. Сосема малку детето може да почне како да го џвака и тоа не е страшно. Меѓутоа, повраќањето е веќе како во млас. Акт во млас, но не оној млас што е метар два, кога има стеснување на каналот, на излезот од желудникот. Сепак, предходно има еден нагон, повраќа во млас и веќе мириса многу по киселот и тоа е млеко кое што постојало одредено време во желудникот. И повраќањето не се јавува веднаш после цицањето. Има краток период, некогаш се брои во минути, некогаш половина час. Значи, тоа е поинаку и тоа е функционален затворач, но му се надминал капацитетот на тој мускул и недосвареното млеко притиска и во еден момент тој, и повраќањето не е толку врзано за период како ова да е веднаш после цицање или да е во првите 3 месеци. Повраќање може да се јави во било кој период од животот, но е почест исто во доенечкиот и неонаталниот период, од причина што сепак тука се уште не се сите механизми добро развиени, нема добра цврста мускулатура,
Од таа причина не може и вратот да го држи. Се е врзано за нервно-мускулната зрелост и созревањето кај детето. А тоа трае. Родителите што имаат бебе кое што блюдска, знаат да направат едно истражување на интернет и ќе најдат на рефлукс. Гастроезофагеален рефлукс. И па како да знаат дека не е рефлукс, дека само блюдскање? Затоа постојат педиатрите. Така да тоа е веќе гастроезофагеален рефлукс или ако долго трае, ако е врзано со многу киселини, ако е врзано со ненапредување на детето, тогаш веќе може да се зборува дури за гастроезофагеална болест. Но не може така да се крсти во првите три месеци кога имаме само ова слевање. Тоа е веќе рефлукс и додека да дојди до тоа има огромна разлика меѓу регургитација и рефлукс. При регургитација детето после слевањето на млеко може пак да цица и сака да јади. Значи има апетит. Детето напредува во тежина. Тоа е главниот знак може би меѓу гастроезофагеален рефлукс и регургитација. Феноменот е сличен, манифестацијата, но е многу различно. Едното е патолошка промена, а регургитацијата е физиолошки во првите три месеци, а детето си напредува одлично и што се следи со мерењето на тежината. Неслучајно во првата година се предвидени минимум 5 редовни прегледи без ништо. Значи без никаков проблем, најмалку 5 пати треба да се однесе за една консултација со матичниот доктор, матичниот педијатар за мерење, за совети за исхрана и за следење и фаќање на првите знаци ако има на одстапување. Никогаш во ниеден период од животот не се предвидени толку систематски прегледи. Ова е од таа причина. А доколку бебето повреќе, ни појаснивте како тоа изгледа, може ли да е причината алергија на кравјо млеко? Може да е, но алергијата на протеини од кравјо млеко, како и сите алергии кои се во пораст, расте и ова алергија, бидејќи протеините се најголемите алергени кои што се случуваат во детството и за еритемот, и за ринитот, алергиската, она поленска кијавица, која се јавува и во детство. Алергијата на протеини од кравјо млеко се појавува кај децата кои се на адаптирано млеко и таа се манифестира со повраќање, меѓутоа помаркантен знак, посилен и по-застрашувачки знак се столиците кои што се слузави, експлозивни и многу често проследени со конци и траги од крв. И тоа од свежа крв. Затоа што има многу често празнење, слузницата, за разлика од оние столици кај новородено, кои се на мајчино млеко, кои се експлозивни, но нема траги на слуз и нема откинување на слузницата. Ако се јави алергијата на протеини од кравјо млеко, тоа веќе посериозна појава и тогаш тие столици се смрдливи, има примеси на крв, има слуз и детето не напредува, плачи. Меѓутоа знае многу често да се појават и други знаци на алергија, дури кај мало доенче и новородено, кои што се проследени со исип по кожата и то алергиски исип, дури со тежнато дишење, кое што се, да кажам, и најтешките проблеми од страна на респираторниот систем, системот за дишење, кој што најбрзо реагира и на алергените. Затоа и во детството и таа астма на алергична основа, која што не е од инфекции, така да тоа е појава која што бара лекување. Има специјални млека и тоа има два вида млека. Едното е хидролизирани протеини, другото е веќе уште поразложено на ниво на аминокиселини, кои што се справуваат со ова појава. И деца, не значи тоа дека детето ќе остане алергично. Висок е ризикот, меѓутоа може да се надмини и тоа некаде околу крајот на првата година. Значи, подолго трае. И зато и овде ќе спомнам, треба да се почека, да се преземат мерките, но ништо на своја рака. Затоа се тука, докторите, ништо на своја рака, затоа што може да се оди од грешка во грешка. Се пробува едно, се оди кон друго, се оди кон трето. Ако се посомнева на нешто за дете кое не напредува, кој има такви столици, плачи, повраќа и столицата е сомнителна, сепак треба да се побара помош. А и не мора да оди со тешки, со сериозни лабораториски изследувања, тој клинички може да се постави, да се предпостави дијагноза. А дали бебињето што цицаат исто така може да развијат некаква форма на алергија на кравјо млеко од храната што мајката ја конзумира? Тоа се уште во фаза на неусогласени ставови. Затоа што во мајчиното млеко кравите протеини ретко кога се излачуваат како неразложени протеини. Затоа што мајката што ја прима храната со протеини од кравјо млеко, нормално млеко, јогурт, млечни производи,
таа во својот систем ја разложува на аминокиселини. Аминокиселините не се алергоген фактор. Целите протеини се алергоген фактор. Така. Аминокиселините се составен дел на протеини. Меѓутоа, некогаш може има ставови, има мислења кои сметат дека мајката треба да намали со месо, млеко и млечни производи, а на база на тоа треба да ја зголеми исхраната, да ја подобри со растителни протеини. Меѓутоа, колку ефектот голем, се уште нема усогласени мислења. И почесто алергиите се развиваат во семејства кои имаат некоја алергиска конституција. Предиспозиција. Предиспозиција. Кој има астма, кој има екзем, кој има поленска кијавица, во тие семејства некако почесто се јавува и алергија на протеини од кравјо млеко. Но и тоа не е нешто што не се леко или што не поминува. Значи, тоа е во малку посериозните појави кои имаат решение. Да. Одиме понатаму. Професорке, зошто бебињата понекогаш имаат необична форма на главата веднаш по раѓањето? Да, тоа е интересно. Посебно нас ни се случувало и кај мајка која што од некои причини заради неа не го видела 2-3 дена детето, го видела на раѓање. И ќе кажем, ова не е моето дете. Моето дете имаше многу издолжена глава. Децата кои се раѓаат вагинално, значи по природен пат, не го викаме затоа што тоа е спонтано. Би рекла спонтано. Природен пат, спонтано да, тоа порудување. Спонтано породување. За да можат да излезат низ родилниот канал, кој е тесен, тие, затоа и коските на черепот не им се сраснати, се моделира главчето према каналот за да може да се роди. Затоа што напонот, контракциите на матката се толку силни, што тие го истуркуваат детето низ родилниот канал. Мора да има физиолошко решение и детето ја моделира главата према каналот. И многу често тие имат една издолжена глава, дури некогаш и една појава која што е граница меѓу патолошко и физиолошко, тоа е тој капут сукцеданиум или како капа, која што е мека по конзистенцијот и тоа е оток со излив на течност. И мајката кој ќе го види, тоа навистина има чудна форма на главата, издолжена. Не зборувам за родилни повреди, кај што може да има како родилна повреда еднострано или обострано. Меѓутоа, ова е обострано, баш е како капче, затоа и се вика и на латински капут, сукцеданиум, како капче на главата, кое што поминува за 2-3 дена спонтано, без ништо. И детето после се добива формата на главата, која што конституционално понатаму си се развива во тој правец. Додека мајките кои се породени со царски рез, го нема овој феномен, затоа што детето е извадено ни споширок отвор, не поминува ни сканал, и тие во принцип имаат поокругла глава. И кај нив е како нормално, да, детето е такво, одма гледат на кого личи, сега нели со регионалната анестезија, мајките се будни на царски рез. Што е голема предност за нив, затоа што го доживуваат првиот плач, па ако има можност, ако е таја добра и се става и да го и се става и бебето награди. Онај контакт кожа на кожа кој има многу позитивен и емоционален ефект и го стимулира добро рефлексот за дојење и за цицање. Така да тоа е разликата во главите, овој капут сукцеданиум. А доколку има некаква родилна повреда, тогаш како се лекува тоа? Тогаш има и друго име. Тогаш се вика кефалхематон. И тој е едностран, тој е подлабок, затоа што се јавува меѓу коската и обвивката на коската. А додека ова физиолошката појава е само подкожен и брзо се ресорбира, брзо се повлекува. Додека овој кој се вика кефалхематом, тој е родилна повреда и тоа, однако кога ќе се каже родилна повреда, одма се мисли на лекарска грешка. Не е то лекарска грешка. Едноставно, од напорот и од истуркувањето, и кога ќе допри до тврдите делови на родилниот канал, до коскениот дел, тогаш настанува една повреда во подлабокиот дел, но пак не е далеко од мозокот. И тој поминува, но тој поминува за неколку месеци. И кога е периодот кога најмногу се уплашуваат родителите? Во родилиште ќе им се објасни дека е тоа родилна повреда, која што настанала при излезот и при допирот од коскените делови, дека ќе се повлечи за неколку месеци. Не треба нити боцкање, вадење на таа течност, нити лекови, нити масажа, ништо. Меѓутоа се уплашуваат некаде околу третата, четвртата недела, кога тоа меко на почетокот, како меко топче е, обично е еднострано, некогаш е како двострано и тогаш е како две џумки. За едно 3-4 недели, кога таа течност ќе стани фиброзно, цврсто ткиво и станува како камче. Тогаш се уплашуваат, мислат да не остани такво. Меѓутоа,
кога ќе се консултираат со некого, им кажуваме дека тоа е најпозитивната фаза од процесот на поминување, затоа што штом станало како камче, значи фиброзирало, почнува процесот на повлекување, на ресорпција. Значи, додека не стане како камче, не може да чекаме дека ќе се намали. Штом се стврдни, почнува постепено да се ресорбира, да се намалува и комплетно се израмнува кожата со коските и сите обвивки, а мозокот не страда воопшто ни во овој случај. Тоа е важно да се знае. Јас се надевам дека некои мајки ќе се релаксираат. Ќе се опушта после ова што го кажавте. Затоа што ви реков, најмногу се уплашувам после 3-4 недели. Така. Одиме понатаму, професорке, перутање на главчето, понекогаш бебињата имаат како... Жолти... Теменица? Да, теменица. Да, теменица се јавува. И сега се чудат што да направа. Дали треба тоа да се третира? Зошто се појавило? Теменицата, прво да расчистиме, не е инфекција, не е ни вирусна, ни инфекција некоја бактериска, нити е нехигиена. Значи, да не се оптоваруваат мајките затоа што некој може да рече, па не си го мијела добро. Таа се јавува затоа што лојните жлезди лачат повеќе лој, а тоа е резултат на мајчините хормони кои што детето ги примало дури во матката, после се губат, ги излачува и детето. Ради тоа има и повеќе појави, гледам, кои се наведени. И лачење повеќе лој. Кожата на главчето е склона, тоа е сепоројчен дерматит. Како што е перутот, како што има по кожата перутање, не само на главата. И тој сепоројчен дерматит се јавува обично тој период кога има неравнотежа, дискрепанца меѓу лачењето на лој и дебелиот слој на клетки. Тоа е начинот да тој дебел слој на клетки полека се отстрани. Во меѓу луѓето, советите што си ги даваат, тоа е да се намачка со масло пред капење, па после капење да се исчешла. Со едно меко чешелче, така? Меѓутоа, кој е ризикот од тоа? Да отпаднат големи корички, кои што можат да ја разранат кожата. Не советувате ништо да се прави? Не, во принцип, ништо. Затоа што таа поминува, може би, 3-4 дена подоцна сама, ако не се третира. Само едно благо масирање со крпата да излезат те, после капење. Да, шампонче да се стави. И ако има, гледам на пазарот, пошто јас уште ги следам тие работи од интерес, гледам дека веќе има и како масло, има и само чистење и без чешлање да поминува, тоа е да се разложат маснотиите. Дали нешто ќе се стави, па ќе се чешла, или ништо нема да се стави, разликата е во неколку дена, колку ќе помине, па еве и недела дена. Ако толку им значи на мајките, нема штета масло пред капење, а после да се нашампонира добро, нити пак ќе има некој проблем ако ништо не стават, а само после капење, измијано со шампонче, косата на бебенцето, и после тоа со мека фрутирска крпа да се помини преку главчето, тие поминуваат. Затоа што ризикот со чешел е да се разрани. А секој разранување кај кожата на едно новороденче и доенче врата, е влезно за место за инфекции. Ние најмногу се плашиме од ранички, затоа што детето не е во стерилна средина и не треба да биде. Затоа што од раѓање детето си ја прави својата флора на кожата, која понатаму го штити од штетните бактерии. И затоа не треба стерилна средина. Ковидот малку ни ги промени сите перцепции, меѓутоа детето треба да се чува во средината со сите тие бактерии од воздухот, од родители. Секое семејство си има своја една средина кај што си живее и треба да се остави, тој на тој начин се гради имунитетот. Западните земји се први кои ги доведоа тие хигиенски протоколи и се први кои ги оставаат децата да играат во кал, во песок, така, да и ако му падни, нешто на земја да го јади. Значи, тие прават ревизија на ставовите, затоа што имаат повеќе услови за истражување. Дете кое е чувано во стерилна средина, многу повеќе е склоно на секој излегување да фати настинка, не отпорно кон вируси, кон бактерии. И затоа овде, иако не е во нашиот дел за зборување, децата кои не одат во градинка и се навистина заштитени и помалку може би се разболуваат, сите тие болести, настинки, вирусни, бактериски, ги поминуваат од прво до четврто одделение. Идеме до акните. Многу често бебињата имаат како црвени бубулички на челото, на обравчињата. Веднаш после раѓањето. Да, порано кога подолго време ги држевме мајките и децата во болница, на пример 3 до 5 дена,
Ние тоа го гледавме во болница. Сега ги пуштавме многу рано, со 24 сати спонтано породени, царските резови по 4 дена, и ние многу помалку кај нас го гледаме, но тоа е многу повеќе дома. Некаде околу вториот, третиот ден се јавуваат почесто и тој се вика алергичен еритем, значи алергично црвенило. Имаш еден период став да даваме калциум преку уста, 1 до 2 милилитри, поминуваше малку побрзо. Ако не го дававме калциумот, кога веќе се смени ставот, значи мора да ги следиме новините од истражувањето, поминува пак за толку. Значи, тој алергичен еритем е минлив. Кратко време, токму ради незрелиот имунолошки систем. Едно новородено кој ќе се роди, тоа има недосозреани системи комплетно. Бубрезите созреваат и во тек на првите 4-5 месеци. Белите дробови, алвеолите не се отворени сите на раѓање. Дури до петтата година има алвеоли што се отвораат. Еве овде да спомнам, во многу од емисиите, кајва сум го спомнала, не е на одмет пак да кажам, деца кои што повеќе плачат првите 3 месеци, се помалку склони кон респираторни инфекции. Па еве нека гледат позитивната страна на плачењето. Затоа што при силен плач, тоа е силен притисок и се отвораат поголем број алвеоли. Значи може да бидат родителите посмирени, еве, да детето плаче. Овако ги теши малку за плачливите деца. Помалку страдат затоа што колку повеќе алвеоли има отворено, толку повеќе воздух се внесува при секое вдишување. Така да и ова е една незрелост на имунолошкиот систем и појава на тоа црвенило по лицето. Тоа само по себе поминува и не значи дека е алергија на нешто. За пелените да спомнам, кога дома се јави, значи нема потреба некој бирање, некој прашоци. Убаво е првите 2-3 месеци, додека не посозрее имунолошкиот систем, два пати да се преплавуваат алиштата, а не е битно кој прашок. Значи да не се оптоволува толку со прашоците. Плавењето е побитно. Едноставно да нема хемикалии на алиштенцата. Да нема хемикалии. Значи да не се користат омекнувачи. Некој вела да бидат меки алиштенцата. Омекнувачи, па, омекнувачите исто хемикалија, оти после омекнувач не се плави. Поважно е два пати. Да се пеглат по тоа алиштенцата или не? Убаво е да се пеглат, затоа што тоа е еден вид дезинфекција. Тоа е дезинфекција. Да, тоа е дезинфекција, убаво е да се пеглат, два пати да се преплават и да се пеглат, омекнувачи нема потреба и нема потреба да се оптоваруваат со најскапиот прашок. Оти секој родител гледа, мисле, кој е најскапо, е и најдобро. Повеќе да се враќаме кон старата традиционална практика на одгледување деца. Некогаш бебињата, кога се прегрејани, исто така се исипуваат. Врукјаници ги нарекуваат народно тие исипи луѓето. Како сега да бидат родителите сигурни дека се работи за нешто безопасно или пак е некаква алергија? Верувате во мојата долгогодишна пракса, скоро 39 години, поголем проблем ми било кога ќе ме викнат за дете со температура и така исипано од топло, отколку од ладно. Значи, може и температурата телесна да се качи? Да. Ние сме биле сведоци и во болнички услови, во летните периоди, пред клима уредите кои се ставаја да не дуваат во децата, да има централна климатизација. Преку ден децата благо да ја покачат температурата, не она температура која бара лекови, навечер да се симни. Сето тоа ви бара вие да исклучите дека инфекција, нормални крвни слики, а дома, посебно зимскиот период, толку многу ги загреваат собите, баш е како за сипаници вадење. Затоа дома треба да се држи температурата на едно оптимално ниво околу 22-23 степени, кога се капи детето да е степен 2 повисока. И пак и тоа е процедура која не трае долго време. Затоа што сум затекнувала, ефекти познати, кога ќе појдам за бебе, дека многу плачи, дека е исипано, внатре не се влегувало 28-29 степени до 30 во зимско време. И нас не е пострашно зимско време, оти ги прегрејуваат собите, отколку летно време кој ќе им кажеме да се пролуфтира и да има клима од другата соба или клима која што дува во сосема друга насока од креветчето на бебето каде што се чува. Така да тие сами по себе поминуваат, само треба да се истушира, да се облечи во памучни чисти алишта и да се намали температурата, значи, да биде колку што е за возрастните пријатна за седење. Со топлината, значи, да во просторите во кои што се престојува. Да. А што е со жлезденото ткиво на градичките од кое понекогаш тече млеко? Кај новороденчето понекогаш се отечени градичките. И кај момчињата, кај девојчињата може тоа да се случи. И родителите се комплетно избезумени ако видат и неколку капки млеко. Па и
страшно ако предходно не се припремени. Ја затоа многу ги поздравувам и ги поддржувам тие школи што се за родителство, каде што одат додека жената бремена и мажот и жената, каде што се зборува за сите овие работи, за работилници, затоа што таму се припремани. Ова е работа која се јавува, карактеристично е, ова е од постарата литература, дека најчесто се јавува меѓу 7 и 10 недела и може да трае 7 до 10 недели. Зошто се јавува? Новороденото додека е во матката, преку папочната врвца, прима хранливи материи, прима кислород, му се отфрлаат распадните продукти, што тоа со својот метаболизам ги прави, но ги прима тука и лековите од мајката, ги прима и хормоните од мајката. Кој ќе се пресечи папочната врвца, наеднаш прекинуваат естрогените, прогестероните, прекинува хранливите материи, детето почнува да мочка, да кака и да цица само. Ова е резултат на хормоните од мајката кој што ги примало во бременост, после раѓање наеднаш има прекин. Исто и кај жените кога ќе им се каже дека хормонални лекови не се прекинуваат наеднаш, оди постепено прекинување. Кај детето кој ќе дојди прекин на овие хормони, се јавува реакција на жлезденото ткиво на градичките, тие се подуваат како пубертетски градички. Дури може да капне и млеко. Тие од девојчињата се уплашени да не предвремен пубертет, а тие со машки деца се избезумени затоа што почнале градички да растат. Со една консултација ќе се разубедат, ќе се смират дека тоа е појава која сама по себе треба да помини. Во никој случај не сме да се стиска млекот од градите, затоа што ќе се направи раничка и ние сме имале и случај да видиме, не во породилиште, него при консултации, да инфекција со гнојно, со абсцес на таа градичка, влегла бактерија, направила гноен процес, тоа е најстрашното. Затоа што тогаш треба и за тоа има решение, но е компликација. Така. Значи, не треба да се пипа ништо, може ако навистина е зацрвенето и ако течи млеко, некој знае да се зацрвени брадавичката, само една стерилна газичка на двете страни или на едната, кај што има, да не се пипа, ништо да не се прави, тоа се повлекува само по себе. Истите тие хормони се причина кај женските новородени да се јави една сукрвица во вагиналниот секрет. Оти вагината на кај новороденчето се чисти од секретите, дури пообилно од колку во подоцнежната возраст. Обично во колку време после раѓањето, во истиот период? Во истиот период од прилика се од истата причина е. Од истата причина, потеклото на ова појава е истата и дури сукрвица и тогаш е навистина паника и доаѓаат, се додека е тоа како сукрвица, не е некој обилно крварење, не се дава ништо, иначе може да се дае витамин К да се намали тоа крварење, кој витаминот К не е лечење причинско, меѓутоа го намалува обемот на крварењето. Тоа е многу ретко. Можам да кажам на 20-30.000 раѓања по еден случај да се јави да е крварење. Обично е сукрвица. Но не треба да обрнуваат внимание на тоа. А во кој момент родителите би требало да бидат загрижени? Ако е обилно крварењето? Ако е обилно. Да, ако е како оскудно менструално крварење, тогаш една консултација да направат, доктор да провери која е та количина. Секогаш во очите на родителите е пострашно. Тоа, да. Да, треба да се провери, но не со паника, затоа што може да се случи обилно крварење. А пооскудно крварење, како сукрвица, се јавува почесто. И не треба да се меша, сега кога сме овде кај сукрвицата, има во првите недели пак, значи затоа не треба да се меша, тоа се јавува после 6-та недела, ради хормоните. А во првите недели пак се јавува како цигла, како портокалов еден талог на пелените. Тоа не е крварење. Што е тоа? Тоа се кристали, од урината, кристали, затоа што бубрезите уште не се функционални добро и излачуваат многу кристали. Кристалите прават една таква цигласта пребоеност на пелената и тоа не е крв. Значи, разликата е голема. И тука има една голема избезуменост, убедени се родителите да, дека бебето измокрило. Доволно е пелената да се однеси доктор кој ќе види и периодот. Тоа е првите 2-3 недели, а ова е секогаш после 6 недели. Значи цигласта боја. Како цигла, боја на цигла е и не е црвено и не е крв. Тоа се кристали како цигласто пребоена хомогена урина, значи не е крв, не се траги од крв, не се капки. И затоа се, зошто велим, овие се очекувани нормални појави, а се страшни се проблеми за родителите, затоа што и треба да ги сватиме и не треба да се кажи што сте дошле за ваква работа.
Секоја работа си заслужува внимание. Апсолутно. И нешто што како последно го издвоивме во денешниот магазин за родителство, тоа е страбизам. Дали е нормално новородиншето да биде разрока? Страбизмот во неонаталната и доенечката возраст се вика псевдострабизам, значи лажен страбизам. Самиот збор псевдо, значи лажен страбизам. И се должи на се уште слаби мускули кои што го движат точното јаболко. И може да се види, кога, посебно кој ќе почни да следи новороденчето и доенчето, дека двете очи, двете очни јаболка не се движат со иста брзина. Е, обично едното заостанува споредено со другото. Никој не може да каже кој се движи правилно, меѓутоа едното заостанува во споредба со другото или другото е пребрзо во однос на првото. Може да биде кон внатре едното око да оди, кон надвор, кон горе или кон долу. Тоа зато се вика псевдострабизам, а се должи на слабост на очните мускули кои го држат јаболкото, главата кај новородено, која што е поширока, и главата е една четвртина кај новороденче, кај возрасен е една осмина. Значи, имаме двојно стапка на растење на телото во однос на главата. Главата расти докај 3 години, 3 и пол. После тоа веќе задржува таа големина и расти телото. Затоа добиваме таа пропорција на кај возрасен човек. Главата е поголема, очните капаци се поспуштени, има отоци. Едно новороденче има отоци на кожата, на очните капаци, на стапалца, на дланките, додека не се исцеди сета течност која му се наталожила во подкожното ткиво во бременоста. После веќе многу измокрува првите дена и полека тие отоци се симнуваат и на очните капаци и тогаш веќе ќе се следи до 6 месеци, полека само по себе се корегира. Меѓу 6 и 12 месеци би требало само да се искорегира. Иако офталмолозите, некои од офталмолозите велат се остава простор и до 18 месеци само да се искорегира, меѓу 6 и 12 месеци треба да се внимава, а веќе на 12 месеци да се побара консултација од офталмолог. Прочитав скоро еден напис пред некој време, офталмолозите велат најдобро може да се види дали е тоа псевдострабизам или ќе биде понатаму страбизам, ако се слика новороденчето со блиц, односно доенчето, затоа што точката со блицот, кога ќе се види на сликата, ако е псевдострабизам, точките се на истите места во зениците. Ако е вистински страбизам, се на различни. Значи, ова не земајте го како некој тест да не пробуваат одма родителите да ги сликат со блиц. Меѓутоа, му помага на офталмологот да види дали се работи за лажен страбизам или за вистински страбизам. Но околу една година, би требало лажниот страбизам си се искорегира. Затоа што на другиот почнува малку подоцна, но не мора да значи. И последното нешто за што сакав малку поопширно да го продискутирате, но гледам дека немаме време, а тоа се инфантилните колики, оние грчеви кај бебињата стомачи што се јавуваат обично ако не се лажам после третата, четвртата недела од регањето. Може ти порано да се јават. Аха. И тие создаваат огромни грижи, ве споменавте, бебињата плачат понекогаш и по 30-40 минути без прекин. Тоа е вечност, 30-40 минути. Инфантилните колики се исто една од нормалните појави заради несозрен ензимски систем и создавање повеќе гасови во варење. За коликите е тоа да се спомне дека се јавуваат и со мајчино млеко и со вештачко. Нешто поретко кога е со мајчино млеко, затоа што поубаво се вари млекото, почесто е кога е на вештачко млеко или комбинирано. Има некош и комбинирано, но ги има. И тие се она што ја викаме ние најстрашната нормална појава, затоа што ги остава без сон, ги остава без мир. И дете кое плачи, на вистина ги вознемирува сите, затоа што секогаш мислиме дека проблемот е сериозен. Ако е утешително, негде за 3 до најмногу 4 месеци поминуваат сами по себе. Има многу лекови, многу капки. Ги препорачувате? Јас во принцип не сум за тие капки, особено ако имаат хемикалија, например симетикон, ако има, тоа е сепак субстанца хемиска, затоа што таа влијае на инервацијата на мускулчињата во дигестивниот систем. Треба пробиотиците помагаат, пробиотиците помагаат за полесно варење, помагаат на ензимскиот систем и ако е за утеха поминуваат сами по себе, што и да дадат, поминуваат за тоа време. Ако ги даваат пробиотиците, се малку посмирени, не се толку страшни, не се толку чести. Меѓутоа нека го доживеат како една нормална. Секое бебе мора да помине низ оваа фаза. Не секое бебе, некој повеќе, некој помалку. Но бебињата, токму и ради тоа варење со многу гасови, дури во една од старите книги, која веќе сега не е ни во употреба,
Имаш една споредба дадена, вели варењето на млекото кај децата, особено на вештачкото, е како варењето на граф и леќа кај возрасните. Mm-hmm. При варење се создаваат многу гасови. Така. Тие гасови треба на некој начин да излезат, а децата пак реагираат бурно и ги боли стомачето. И тука да разјасниме, навистина ги боли стомачето, но тоа е од вишок гасови. Mm-hmm. Терапијата сами по себе се лекуваат, кој ќе ги исфрлат гасовите. Професорке, многу ви благодарам за вашето детално пояснување на оваа тема. За инфантилните колики можеме да направиме една цела емисија, бидејќи тоа е една нормална појава која создава сериозни проблеми во семејството кога бебето ќе почне утешно да плаче и да се грчи во стомачето. Ви благодарам за сите пояснувања. Сметам дека им се од голема корист на младите родители. Па и на бабите и дедовците, нели, за да може да препознаат нешто и да дадат некој корисен совет во тие моменти. Секако. Почитувани, ова беше се во денешната емисија. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Имете пријатен ден.